Па нема ништо што да кажам, само ќе ви кажам неколку факти за овој дел. Значи, се сеќавам, јас бев мало дете кога се направи пругата од Скопје, од Гостивар до Кичево, и уште тогаш имаше идеја да продолжи пругата до Охрид и Струга. И сигурно се мислело да се поврзе со Република Албанија. Уште тогаш, од тогаш поминаа 50 години и еве, минатата влада го почна проектот и мислам дека проектната документација е во одредена фаза. Идејниот проект мислам дека е завршен, треба да се работи главниот проект за таа пруга. Го предложив овој амандман за да се размислува на оваа тема, затоа што, ви кажав, имате пруга од Скопје до Кичево и тука завршува. И што сега со таа пруга? Има инвестиција, вложила државата на времето, на времето и то многу повеќе се работеше во комунизмот, гледате, најважните инфраструктурни објекти беа изработени тогаш и најтешките, а сега ние зборуваме за оваа пруга и некако, еве, 3 години никој ништо не кажа за тоа и не знам, затоа сакав да видам со овој амандман дали некој размислува на оваа тема или ќе си остане оваа инвестиција до Кичево, пругата до Кичево, таква каква што е. За жал, огромна е инвестицијата, потежка е делницата од Гостивар до Кичево, таа е изработена, многу беше скапа, се изработи, се искористи, на времето се користеше доста, сега остана така. Ако овој проект се направи, се поврзе Кичево, Струга, Лин до пристаништето Драч, има пруга, тогаш веќе тоа ќе значи многу за сите инвеститори во индустриските зони во Кичево, во Охрид и во Струга. Тогаш ќе се поевтини многу превозот на нивните суровини и готови производи и мислам дека тоа е единствен начин да се направи нешто добро за овој регион. Благодарам.